кризата кардијално ја зголеми побарувачката на брзи пари, а приходите и профитите кај некои финансиски друштва во една година пораснаа за повеќе од 600 проценти. Минатата година, вкупниот приход на сите небанкарски финансиски друштва бил 46,8 милиони евра, а нивната вкупно нето добивка изнесувала 10,5 милиони евра. Тоа се пари заработени од камати и разни административни трошоци за позајмените пари. Стои во анализата на Пари. Најголем приход минатата година се слеал во ИУТ Кредит Македонија, дури 11,8 милиони евра, и со тоа ова финансиско друштво остварило добивка од 1,2 милиони евра. Милионски добивки, и тоа во евра, имале и Тиго Фајнанс, М Кеш Македонија, Флекс Кредит, СН Финансии, Кредисимо и Digital Finance International. Податоците покажуваат дека овие финансиски друштва имале и значително подобрен финансиски резултат, а ИУТ Кредит и Флекс Кредит успеале минусот да го претворат во плус. Во однос на приходите, нема финансиско друштво од овие топ 10 кое не ги зголемило приходите во 2021 година во однос на 2020 година.